Ваквите напади најмногу дојдоа и меѓу другото и тоа, затоа што отворено веќе се провери и се констатира дека актуелниот градоначалник Рамиз Мерко има докторски труд, докторска диплома добиена од Нови Пазар, кој што е неакредитирана, односно не нострифицирана, и си ја добива наставно-научно звање, значи доцент, а згора на тоа и вореден професор. Исто и одговорното лице, сопругата на одговорното лице, Армен Кадрио, Беса Кадрио, која што е нотарка во Струга, исто така докторира во Нови Пазар и има наставно-научно звање доцент, а е, овај, без нострифицирана диплома. Сето тоа, ова треба да го провери и Нотарската комора на Република Македонија, кој што знае, е информирана, молчи. Така да ние повикуваме, она како што го рече и колегата, значи МВР, финансиска полиција, трудова инспекција и сите институции да се заземаме за ваквите криминали, организирани се, кои што се случуваат во високообразовната установи. Така, дали имате бројка отприлика за колку студенти станува збор, за Од колку она што луѓе? Ние го согледавме 2015 година, значи станува збор негде околу 800, 900 лица, каде што немаат нострифицирани дипломи. Значи, тоа автоматски, не само што треба да тој таканаречен, јас би го рекол слободно, таканаречен универзитет, кој што не смее да постои во Република Македонија. И ако сакаме да имаме квалитетно високо образование и да бидеме во рангот, да не одиме многу далеку, со нишкиот, да не одиме понатака, или во близината со некој, значи, овие вакви аномалии треба да се отстранат. Затоа упатуваме да се преземаат мерки, каде што ќе бидат информирани сите надлежни институции.